Почитувана министерке, очигледно не ме разбравте за што се работи. Значи, со овој амандман барам да се обезбедат средства за довршување на веќе започната обиколница во Демир Капија, почнувајќи од клучката во Демир Капија, како и ставање во функција на ново изградениот мост на реката Бошева. Оваа обиколница е започната и во голема мера направена од претходниот градоначалник, односно од црквата до самиот мост, како и самиот мост се веќе направени. Но тука е работата застаната. Постапувањето во функција на новиот градоначалник до денес се нема ништо овде направено, а се останати само уште околу 500 метри од клучката кај хотелот до црквата, осветлувањето на мостот и поврзување на самиот мост, односно асфалтирање и негово поврзување со улицата Наум Наумовски. Доколку побрзо не се реагира и не се асфалтира останатиот дел, и тоа што е направено ќе биде уништено, така што после ќе мора нова обиколница, комплетно нова обиколница да се прави. Демир Капија е мала општина, но сепак е развиена и оваа обиколница му е стварно потребна на жителите од оваа општина. Бидејќи сега самиот сообраќај се одвива низ самиот центар на Демир Капија, така што се загрозени жителите, загрозени се децата, бидејќи поминува покрај основното училиште, а ова е еден единствен амандман за Демир Капија, за таа општина, па затоа се надевам дека ќе биде прифатен од страна на колегите. Ви благодарам.